Власта и синдикатите продолжуваат да се ценкаат за висината на минималната плата. Синдикатите се таа да биде 450 евра, а властите велат реално е 400 евра. Работодавачите не се против зголемување на платата, но во моментов не гледаат реална можност таа да порасне до бараниот минимум. Инаку, работниците во Македонија остануваат на самото дно во регионот по висина на минималецот, кој изнесува 22.500 денари, односно 365 евра. Според најавите во март, таа ќе изнесува околу 400 евра. Тоа е реалната сума која ќе може да ја исплаќаат работодавачите и нема да направи потреси во однос на инфлацијата, сметаат надлежните. Ако пак работодавачите имаат финансиска моќ да исплаќаат повисок минималец, тогаш тоа ќе се прави и во јавниот сектор. Проценката на Министерството за економија е дека минималната плата од март 2025 година ќе биде 24.000 денари, односно 400 евра. Висината на минималната плата во бруто износ секоја година се усогласува со 50 одсто од порастот на просечната исплатена нето плата за претходната година и 50 одсто од порастот на индексот на трошоците за живот, според податоците од Државниот завод за статистика. Синдикалците се децидни дека минималната плата не смее да биде под 450 евра, како гаранција за заштита на најранливата категорија на население и за спречување на одливот на работна сила. Трошоците за храна на сите вработени да се во висина од 20 одсто од просечната плата, а трошоци за превоз на сите вработени во висина на реалните трошоци за доаѓање и враќање од работа. За споредба, од 1 јануари во Босна и Херцеговина минималната плата од 310 се зголеми на 511 евра, што значи дека паднавме на последно место во регионот.